Средношколците имаа можност преку специјални научари кои симулираат присуство на алкохол и симулираат присуство на психотропни субстанции, да видат каква е разликата кога возачот управува под дејство на алкохол или психотропни субстанции во однос на чувството кое го има кога управува без присуство на овие субстанции. Ефектите беа повеќе од очигледни. Оваа година, споредено со истиот период лани, за некаде повеќе од 20% бројот на сообраќајни несреќи е намален и намален е бројот на жртви во сообраќајот. И кога велам намален бројот жртви на сообраќајот, тука мислам и на подрачјето на Кавадарци, но и на подрачјето на Република Македонија.